Се слушаме. Здраво. Фала ви што дојдовте на ова втора и последна сесија. После јадење се надевам дека нема да ни заспиете. Иначе, јас сум Елида Зубари, главен уредник на портал.мк. И чест ми е да ја, што сум тука, да ја представам и новата сесија, последна, на која се надевам дека ќе имаме и плодна дебата после неа. Темата што ние денеска на ова сесија ја дискутираме е што можат да превземат властите, медиумите, граѓанското општество и политичките партии во борбата против дезинформациите. Се знае дека ова борба е исклучиво тешка и дури е невозможно само еден од субјектите да ја води сам. Затоа денес, повеќе од било кога, многу е битно и важно сите да се, значи, владата, овие актори што ги споменав, да се здружат и некако да стварат некоја стратегија за тоа како заедно или секој посебно да го оствари својот дел, за да да ја води ова битка, да го реши проблемот или да го минимизира проблемот, кој е, значи, е голема, ствара голема пречка во развојот на едно демократско и просферитетно општество. Денес сме собрани тука за да предлагаме, нели, можни решенија за тоа што би требало разните институции да направат или па да не направат за во наредниот период, за да, нели, се решава проблемот. Јас имам среќа што доаѓам од медиум кој е формиран од невладина организација и ги следам, значи, од прва рака, ја следам борбата што ја водиме како медиум и како невладина организација. И може да кажам дека медиум единствен начин на борба против дезинформациите во мојот дел, во медиумите, е да направиме, да креираме вести или информации или прилози кои се базираат на факти, на секогаш проверени информации, на податливи информации, значи прилози, воедно да ги имаме увид и секогаш да ги имаме при себе тие новинарски професионални стандарди. А од друга страна, граѓанското општество може преку креативни проекти или други активности да ја подигне свеста кај граѓаните, кај младите и кај сите за тоа што е дезинформација, како да ја препознаат и градуално вака да расте медиумската писменост во општеството. Значи, да не должам многу, сакам да ги представам и панелистите денес. Може да почнам со министерот Дамјан Манчевски, кој е министер за информатичко општество и администрација во владата на Македонија. Господинот Илија Димовски, кој е пратеник во Собранието на Република Македонија од партијата ВМРО-ДПМН. Господинот Флакрон Беджети, кој е портпарол на партијата Алијанцата за Албанците. И Мери Јорданова, која доаѓа од Советот за етика на медиумите во Македонија. Добро дојдовте. Требаше денес да присуствува и Артан Груби, пратеник од ДУИ, но поради, нели, дискусијата денес во собрание, он кажа дека не може да дојде. Сега ќе му дадам збор на министерот Манчевски. Повелете. Благодарам. Лида, благодарам и за поканата, благодарам и што се вративте да се слушнеме. Јас ќе се обидам да не се повторувам тоа што кажа колегата Поповски, затоа што овде сме двајцата представници на владата и се исто треба збори, ќе збори, ама. Да, да. Но ќе се обидам од една малце поинаква страна да го прикажам и некое мое лично мислење за состојбата. Символика е нормално тоа што се гледаме денеска во Велес и тоа не е случајно.
може би немаше да биде така ако овие дебати и овие разговори ги водевме малку порано, неколку години порано. Но исто така, доколку и транспарентноста беше многу поголема од страна на властите на било кое ниво, за да едноставно имаат граѓаните повеќе информации, за да немаме она што и предходно се збореше во предходната дебата, за да не се создаде средина толку голема во која што може да се шират лесно лажни вести. Кога зборуваме за луѓето, без разлика дали оние што биле на новинарските извешти или вистинските креатори на лажни вести, што биле инволвирани во таа шема, јас не мислам дека тие кршеле некаков домашен закон. Тие да, ги прекршиле етичките и моралните вредности, тоа не е правилно тоа што го правиле, меѓутоа тие, не мислам, се нема да зборам за сите, но не мислам дека кршеле некаков закон. Проблемот со нив е дека тие живееле во една атмосфера, ја го нарекувам општество на лажни вести. Имав интервју пред неколку месеци за новинарка од Rolling Stone, никад не видов дали стварно го објави интервјуто или не. Меѓутоа, беше дојдена тука, испитуваше темата, одеше наоколу, вршеше интервјуа. И ме праша едно од прашањата беше, зошто баш во Македонија се развило и толку бизнис и како тука вас ме најдоа, па најдобри ли сте и така на така. Мојот одговор беше веројатно не. Добро, може да сме биле со најефтина понуда, тоа веројатно да. Меѓутоа, она што е за мене интересно е дека овие луѓе го научиле занаетот од атмосферата во која што живееле. Оно што на социјалните мрежи и може би во одредени кругови, помали кругови на меѓународно ниво случувало, се случува сега, кај нас се случуваше едно многу подолг временски период, каде што ние бевме тотално информирани од лажни вести. И тоа се случуваше од портали кои што немаат декларирани импресуми, немаат уредник, немаат новинар, никој не е подпишен, никој немаше храброст да ги подпишува тие текстови, два или три, чии што собственици во тоа време беа од офшор дестинации, денеска се веќе декларирани во Унгарија, имаат еден собственик, и на основа на кој што лажни вести, мејнстрим медиумите се повикува и ги шире овие лажни вести. И тоа е едно сосема ново ниво на организација. Едно е социјални мрежи, портали и така натака. Сосема е друго, кога мејнстрим медиумите, а по сите истражувања, сепак телевизијата во Македонија е најмоќниот медиум за вести кај граѓаните, тоа е веќе едно сосема поинакво ниво на организација. Не е мејнстрим медиумите, националниот радиодифузер превземаше вести од овие портали. На МТВ се повикува според како што кажа порталот, не знам, Курир, Република и така натака. И тераше работа. И предходните дискутанти кажа, не само, значи, тоа беше организирано од еден центар на моќ, каде што со кабинет на поранешни премиери, каде што со пораки се даваа вестите, дури се уредуваше и редоследот на вестите. Не само содржината, печатните грешки били исти, и редоследот мораше да биде исти. Она што е негативниот ефект е дека доведе до целосно нарушување на професионалните стандарди во медиумите. Но и целосно нарушување на вредностите кај луѓето. Затоа овие млади луѓе, релативно млади луѓе се веројатно, они не мислеле дека прават нешто погрешно. Јас лично не се познавам со никој, искрено кажам, меѓутоа се ставам во нивна кожа дека имаат одредени способности, одредени IT способности и дека нашли инвентивен начин како да заработат пари, нашле пазар. И според нив тие не правиле ништо погрешно. Не во нивната земја на крајот на денот. И оно што мислам дека треба да си го признаеме дека тие не можеле тоа го прават сами. Значи, млади луѓе со IT вредности, со IT нели способности не знаат да пишуваат новинарски текстови. И разни се гласините дека имали поддршка од локални луѓе што се инволвирани во медиумската фела. Пишувачи на текстови.
Едно е да знаеш да објавиш, да расшириш по социјални мрежи, алгоритми и така натака. Друго е да знаеш да пишуваш добри новинарски текстови. Каде е, мислам, тука одговорноста на медиумите и каде се двојните стандарди некаде кај што медиумите ги применува? Пазете, например, ајде го земе примерот со спортот. Во спорт, ако упадне човек на терен и се соблече гол, него прикажуваат, ги спуштаат камерите, тоа не е дозволено, има правила и стандарди за тоа и така натака. Оваа ситуација све беше дозволена. И уште е дозволена. Говор на омраза, навреди, клевети, масовно. И немавме реакција од не од институција, од никога. Сега се надевам дека работите ќе почнат полека се менуваат. Гудривме дното, не можеме пониско од тоа што беше, затоа и паднавме толку ниско и на Репортери без граници, и на Freedom House и така натака. И мислам дека конечно свесноста, и овие дебати се доказ за тоа дека свесноста кај сите чинители во општеството е зголемена, дека едноставно не можеме веќе така да продолжиме. Оправдување секогаш, најде како некогаш и коментирав со дел од луѓето што се инволвирани во медиумите, ама добро, зошто? Знам дека не сте такви по карактер и секогаш беше оправдување, ама знаеш како, плата. Платата не може да биде оправдување. Платата не може да биде оправдување за криминал. Платата не може да биде оправдување да повикаш на нечи убиство. Платата не може да биде оправдување да повикуваш луѓе на протести кои што подоцна ги соби да добијат некого. Платата не може да е оправдување за тоа. И затоа, мислам дека едно е што ќе направи фелата, професионалната фела и само регулација што викаме, а друго е што ќе се обидеме да направиме ние институциите. Јас нема да зборам за оние некои официјални, може би, работи што толку ги правиме. Знам дека и претходно се зборуваше за тоа. Но ќе се осврнам малце на она што може денес, еве тоа сме сведоци денојве, денес, вчера, завчера, повторно да се доведеме во таква ситуација. Ако сите многу по-одговорно не се однесуваме. Имаме масовни повици на линч. Имаме масовни повици за говор на омраза. Тоа се случува во собранието. Тоа се случува во собранието. Денеска пратеници во собранието навредува, вика, повикува и така натака. Повторно можеме да се вратиме на оние слики кои што ни се случува пред неколку месеци, каде што некои други луѓе, исто индиректно, но доведува до тоа што се случи на 27 април. И ако овој пат медиумите, ама и сите ние заедно како политичари, не ја сватиме, не сме научили лекцијата од минатото, ниедно од овие добри работи што во иднина треба и брзо да се случат на Македонија, нема да се случат. Она што мислам дека треба да се сконцентрираме да го направиме во следниот период е на две нивоа. Едното е што ќе направи државата, меѓутоа и самите некои од вас сте сведоци, кога имавме дебата за да дали воопшто има потреба да го отвориме законот за медиуми, пола од присутните малте неке стане ќе ме натепа, само затоа што сме отвориле дебата. Другата половина се согласуваат и тука денеска слушнавме дел од нив како треба да има регулација поголема и на интернет порталите и така натака. Не мислам искрено дека решението е во толку во законите. Ние генерално во Македонија немаме лоши закони за било која област, ние не си ги почитуваме законите. И во делот и на еве интернет порталите ги земам. Има еден предлог кој што го дава Советот за етика, ако не се лажам, каде што тие предлагаат дека секој онај портал кој што ќе сака да биде да се представи себе си како медиум за ширење на информации да пријави во Советот на етика кој е главен и одговорен уредник и да го декларира собственикот. И толку. Чисто да има одговорно лице кое што ќе има лично и лична одговорност пред Советот за етика, не пред државата. И јас сум сосема окей со тоа. Не мораме законски ние да регулираме. И тоа Советот за етика и професионалните организации мора да бидат погласни кога ќе има прекршување на етичките норми и правила. Втората работа е од страна на државата. Сврсто сум уверен дека со
измените на законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, кој што се во моментово собрание, дека ќе придонесеме за зголемување на професионалноста, односто да било која политичка партија, било кој политичар, било кој моќна центар на моќ во политиката, ги тргне рацете и од националниот радиосервис и од регулаторното тело. И еднаш за секојаш мораме да го направиме тоа во една транспарентна постапка, во една отворена постапка, каде што медиумските работници ќе се ја земат контролата и над регулаторното тело и над медиумите. И ние ќе сме што подалеку од тоа. Сосема на крајот на кратко и за проблемот со социјалните мрежи. Видете, објава на социјални мрежи не е новинарство. И вие две работи мора да ги разделиме. Едно е новинарство и оно што случува во медиуми, во интернет портали и така натака, социјални мрежи сосема нешто друго. Таму мешање од страна на државата на вистина е на линија на цензура. Јас лично, овде тел мрежи нема се согласат со мене, јас не верувам во проверка на факти. Тоест не мислам дека тоа е решението. Зашто проверка на факти е постфестум, е за доцнето, веќе штетата е направена, ние после ќе се убедуваме, меѓутоа не можеме во реално време да реагираме. Во социјалните мрежи ни треба соработката на големите компании кои што ги контролираат социјалните мрежи. Ние сами како Македонија нема да можеме ништо направиме. Напорите кои што ги прави сега дел од овие компании како Facebook да ги брише лажните профили, да разбива алгоритми врз основа на кои што се шират лажни вести, апсолутно ги поддржуваме и тука сме да направиме се што може. Меѓутоа, во социјалните мрежи луѓето се тие што се и го зборат тоа што го мислат. Тоа не е медиум, тоа не е новинарство. И затоа една работа е новинарството, е друго тоа што се случува на социјалните мрежи. Имаше поранешен или американски претседател, сите го знаеме, голем пријател на Македонија, Джордж Дабл'ју Буш, кој што викаше нарече дека се бори против оската на злото. Интернетот многу мои колеги, ваши исто новинари, политичари било кои често знаат да го прикажат во последно време како опасно оружје. И тоа не е така. И тетрадкава може да е опасно оружие, и пенкалово, ама во раците на погрешни луѓе, и во раците на лоши луѓе. Борбата, вечната борба, што ја рече Роберт помеѓу вистината и лагата, ја викам помеѓу доброто и злото, се е пренесена и на интернет. И таа ќе се води и таму. Ама затоа ќе има секогаш луѓе со зли намери, кои што ќе се на интернет и ќе се обидуваат да прават работи кои што се против вредностите и ќе сме треба да сме ние многу поголемо мнозинство на другата страна кои што ширејќи ја вистината, работејќи транспарентно, одговорно, отчетно и така натака, ќе сме тие кои што ќе ги побиваме овие лажни вести. Благодарам. Фала, господине министер. Сега му дадам збор на господинот Илија Димовски да не каже што конкретно може политичките партии да направат за ова борба. Благодарам многу, ви благодарам за поканата, благодарам што еве овој проект се случува во Веле, се надевам дека кога владата на Република Македонија ќе организира и економски форуми и инвестициски форуми, дека повторно ќе се случуваат во Велес, градот заслужува поддршка. Може би една од причините зошто Велес беше екземплар таков како што беше, заради тоа што во на мафијашка приватизација спроведена во 90-тите години, токму овој град најмногу настрада и луѓето едноставно бараа начин на екзистенција. Не е само овој деформитет, ние во минатите 15-ти на години видовме и други деформитети во нашиот град. Едно време беше интернетот, друго време беше Франкфурт и така натака и така натака. Но, со оглед на тоа дека претходниот дискутант, почитуваниот министер Манчевски, повеќе зборуваше за историскиот контекст, а доаѓа од ке влада, јас повеќе би зборувал за иднината, односно за разбирањето и решавањето на предизвиците кои што стојат пред нас. Јас мислам дека концентрацијата која што целото општество има кон дезинформациите е начин на кој што ги помага дезинформациите. Мислам дека концентрацијата на целото општество, тука мислам и на влада, и на парламент, и на институции, и на граѓанско општество, треба да биде кон информациите, кон кредибилните извори, кон професионалните извори. Зошто? Заради тоа што со појавата на социјалните мрежи, практично ние ја добивме улицата на интернет визибилна за сите. Тоа што сме можеле, јас и
Господицата Јордановска да си го направиме како разговор на улица пред 15 години, сега можеме да си го направиме како разговор видлив за моите 5000 пријатели, за незините 5000 пријатели на Facebook и тоа да се мултиплицира. И тука адекватен одговор, дали ќе биде превентивен или постфестом одговор, мислам дека никогаш нема ни да се пронајде. Се до оној момент, додека социјалните мрежи функционираат така како што функционираат. Доколку се до тоа на светско ниво се промени и тенденциите одат во друг правец, тогаш постојат различни можности. Но во овој контекст во кој што денеска ги имаме социјалните мрежи, ценам дека секоја концентрација и секоја активност може делумно, но малку делумно да ги подобрува состојбите, но нема да ги решава. Затоа, јас повеќе би се осврнал на делот каде што треба проактивност кон поддршка на информациите. Ние повеќе години сме во некаква отворена, некогаш неформална, некогаш формална дебата околу целиот сегмент на функционирање на медиумскиот простор во Република Македонија. За жал, се уште не сме нашле заедничко решение. Тоа е благодарение на тоа што пред се таа дебата се води помеѓу политичарите, кои што имаат нормално интерес од аспект на активностите на медиумите. Многу помалку, иако многу поактивно, но со помал импут се случува дебатата во професионалниот сегмент или често тоа се случува исто така во име на професионалноста, стандардите, медиумите, но со поддршка или со спонзорство од политичките структури во општеството, мека не се само и политичките партии. Мислам дека оној сегмент кој што ни фали во целокупноста на оваа работа е да разбереме дека нити политичарите, нити новинарите не ја водат битката помеѓу доброто и злото. Тоа е митологија. Тоа се божествени работи и никој овде или надвор или помеѓу новинарите или помеѓу политичарите не може себе си да се прогласи за борец за доброто и за вистината, а другиот да го прогласи за борец за лошото или невистината. Тоа е или Божја одредница, или одредница од некои поранешни системи, во кои што постојат абсолютни вистини и постојат абсолютни невистини. Постојат борци за доброто и борци за лошото. Реков, тоа може во филмови за Исус од Назарет, но не може во нашето секојдневие. Посебно, ако гледаме дека владата легитимира медиуми кои што прогласуваат секојдневно дека се наоѓаме пред портите на рајот, а тие и такви портали и медиуми се најголеми ширачи на дезинформација. И тоа не само кон политичките противници, туку и внатре во владата. Кога некој министер треба да се пресмета со друг министер заради амбиции за председателска кандидатура за следната година, истите тие портали ги вршат истите работи. Затоа јас повеќе би апелирал да погледнеме кон напред и да видиме што е тоа што треба да се направи за да се анулираат таквите состојби. Знаете, во нашиот град долги години имаме проблем со такси превоз. Градот е специфичен, многу тесни улици, многу луѓе изгубија работа, се обидуваат да најдат начин да екзистираат. И на периоди имаше наплив на многу диви таксисти. Тоа беше и пред 15 години, беше и пред 5, и пред 10, и сега. Доколку оние кои што се регистрирани таксисти, кои што имаат регистрирани компании, кои што платјаат даноци, кои што имаат фискални апарати во своите возила, доколку тие не се организираат и не извршат притисок врз локалната самоуправа, без разлика кој е градоначалник во локалната самоуправа сама по дефолт нема да реагира. Зошто? Заради тоа што локалната самоуправа и сега, и пред 4, и пред 8, и пред 12 години ја водат политичари, кои што немаат причина да влегуваат во конфликт доколку тоа не се создаде како обштествена клима. Во нашиот град секогаш се случувало активности на локалната самоуправа спрема дивите такси превозници како последица на активноста на регистрираните и легални такси превозници. Од тука, не би сакал јас да делам памет, но врз база на моето искуство велам дека таа сегментација во медиумскиот простор која што постоеше и постои не дозволи досега
реална професионална активност и единство од страна на новинарската фела спрема државата без разлика која е во моментот на власт. Доколку тоа се случи и доколку вакви форми како Советот за етика и слични други организации не си го заземат своето место во обштеството, се до тогаш ќе се надеваме дека државата со закон треба да напише што е вистина, што не е вистина. А тоа е тоталитаризам. Значи, ние не зборуваме, треба да ги разликуваме по имите регулација и саморегулација. Државата не смее преку регулација да влезе во сегментот на содржина. Тоа ни се гледа како перспектива. Јас разбирам некои од новинарите кои што на претходниот панел го дискутира, заради немоќта поинаку да се избориме со невистината или со лажните вести, или со рекетарските вести, или со нарачаните вести, како и да сакате. Но, одговорот би бил само преку саморегулација. И тоа ќе биде здраво обштество. Ние во некои дебати со министерот Манчевски разгледувавме примери дека државата треба да најде дури начин, но финансиски да ги поддржи овие иницијативи како Советот за етика и разни други професионални форми на здружување, за да може тие да бидат елементот на саморегулација. Од аспект дека, велам, доколку новинарите не се изборат за чистота на својот простор, тогаш и тие ги прифаќаат и ги превземаат сегментите дека новинари и оној кој што работи во национален медиум, каде што се платјаат сите даноци, во вестник кој што се издава на цела територија, новинари и оној кој што за 100 евра пишува што сакат. Тоа ни се случува и денеска. Има еден долг список на портали кои што реално го прават тоа. Секако, би потенцирал дека и малиот пазар и слабата економска моќ на нашето општество е причинител за сето ова. Едноставно, јас не би рекол дека има премногу медиуми. Мислам дека медиумскиот простор треба да биде слободен и не треба да има квоти колку медиуми треба да има во Македонија, освен онаму кај што мора тоа врз база на фреквенциите на зрачење, но во другиот сегмент никогаш не би рекол дека треба да има 5 вестници, треба да има 7 кабловски телевизии, треба да има 4 радија или било што. Утре средношколец може да отвори интернет радио и да биде медиум. И е медиум. Но, ценам дека државата треба да најде начин, веројатно не по примерот на тоа што беше предходно, заради тоа што дали беше добро или беше лошо, нема да навлегувам, не ми е тоа тенденцијата на дискусијата. Оцрнето е, во секој случај го прифаќам, тоа и го разбирам, но државата треба да најде начин, посебно за оние стандардни, класични медиуми, кои што вестници, професионални медиуми, национални телевизиски станици, национални радиостаници, кои што ќе исполнуваат одредени критериуми, да најде начин да даде финансиска поддршка и на таков начин да може тоа да биде поттик за професионалност. И доаѓам онаму каде што почнав, борбата со дезинформациите не може да се добие ако се конфронтирате со нив. Борбата со дезинформациите може да биде доколку медиумите кои што ги исполнуваат професионалните стандарди, новинарите кои што ги исполнуваат професионалните стандарди имаат доволно простор да си работат својата работа. Така нема да ни се случува национални медиуми не за 24 часа, туку за 2,4 часа да менуваат страна од комплетна поддршка на десницата во комплетна поддршка на левицата. Не можете да најдете логично образложение дека ако овие новиве не го прават тоа истото што го правиле старите, дека медиумов за 2,4 часа ќе смени страната. Тоа не го кажувам како критика нити кон нас кои што сме биле предходно, нити кон луѓето кои што се сега актуелни раководители на државата, туку го кажувам како согледување на факти, согледување на реалност и начин да се бараат решенија. Секој циклус треба да создаде подобра вредност и напредок врз база на увидените грешки. Доколку тоа не го направиме, едноставно остануваме во
стагнација. Благодарам, извине тако го пробив малку време. Фала господине Димовски, а сега би сакала да му дадам збор на господинот Флакрон Беджети, кој исто така го прашуваме што можат и како можат политичките партии да се вклучат во таа борба против дезинформациите и лажните вести. Че почитувани организатори присутни, медиуми, новинари, представници на граѓанскиот сектор, представници на владата, министер, ратеник, значи Диер, мистер Конзалес. Првично би се заблагодарил за вашата покана да бидам дел од оваа значителна дебата. Исто така да даваме и ние некој наш придонес за оваа значајна тема. Да би ве замолил да го моето излагање да биде на албански јазик, надевајќи дека имате слушалки. Филим ешти ја фалендерој на Емарин тим да та алјанца спор шчиптарат еден јер парфтесан тува ќе не тим и пјесек ти дебатит рандсишам. Ме тем че камун тандармарин ќе верит медијат, сектори цивил да партит политике кундар дезинформатове. А терма лиони ќе си парфацуе си субјектит политик, та јаб диса влесиме да анализа пар теман на фиал че куарн га кънд вршитрими политик. Дезинформатата пандрюше че нифен мени терм тетер си лајме тереме, фатке циш јан на мас та маде на Мачони, да тоја на мас алярманте, дека то дезинформата праќеса ње годитја јар закониш та маден дај мендимит та лир, да крими та опиньонит облик, усе мене фјал праќеса ње луфте дај психологикен дај веќу тарве та сај. Јуку и тоа теде декларата е пронарито Фейсбукот Марк Зукенберг на ње менир зболење деталите рандасишам, алярмант се на Мачони продон лајме тереме да дезинформата да си пасој ек сај пронари Фейсбукот до тамар хапа конкрет. Ме тоа ни раз че не вет си шочри и тамарем хапа конкрет прта парандалюар дезинформатан да јот јалем кад че ще пронарито Фейсбукот. Влешусиме и ино ошт се прхапје нектуре дезинформатаве дикон шум фактор. Да ме тоа не пара ошт рънја на цилси на информационит, пошкак жвилими тари, тез дјерими тет технологии за информационит де комуникимит кубен пјес ријетет социјале, те цилет јане де проблеми кресори дезинформатаве ќе кањен диким да мат на креими на опиньонит публик. Претечен пак ма конкрет, пара се тјапим да ме тоа зјидјет на аспектин политикун да кшадашур тјап диса шембуј Јотомир, че кан додур на Македонија, да ме тоа кове те фунди, цидо мос пара кримит чевери саре, пласими и дезинформата ве тъм дая, да ме тоа, че ато дезинформата кулмуа на инцидентет на дружме, си у които отрасти ни сте штат прилит, си да, кто дезинформата на аспектин политик, си до мос на Македонија до тјеми тако и дешам, сепсе си дезинформата тетила шпеш хере дека не резикуаре да мардањет на деретнике медис Македоназве де Шчиптарве дуке парачиту реде параджикиме де стереотипет на дружмен дај дуетнитетеве. Не се укуитоот лиджи пара продориме на джуос Шчипе и цили ош на процедур да ме тоа ве дуот то јуни фути, дјат пропилимит така ти лиджи порталет на дружме, медија, куптоот та инспируаран га партии политике, пласуван дезинформати јар закоништам да пар кате лич, прв шир диса шембуј са тама че нас че нук до дин те фласин, до бургосен, осе кута ди он се до ткет на банкнота те параз, до кет упласуван диса фотографии те параве ме фигура историке шчиптаре, ме тоа, те джита кто дезинформата криуан ње ефект те кеч политик, че ње пјесе мо че назве та куптен като тенденция от тази конте, да ме това пиеса на тюре. Като елемент е въщърсуван руган е ние лиджите цели едини също пиес е марвеше сори дъжд на квадърта куштатута с актуалият Македонис. Ни раз тия тарища не се укуито от декларата е пропашкат е партиве политике шчиптаре, че оно шруят на тиран, си пас мендими тим, нук дувайте на шкрувай на тиран, под дувайте тако ошин лидерът шчиптар на Македонии. Меѓутоа, антагонизмот ишин там дај,
mes liderëve dhe duheshtë dikushtë t'i afroj ato. Në thënë edhe, deklarat ishte kryekput në kuadrë të marveshës së orit dhe të kushtetutës e Republikës së Maqedonisë, por edhe atër, eksponent të caktuar dhe me thënë e nëzorën këtë deklarat nga konteksti se bëhet një platformë e Tiranës që do të rrezikoj karakterin unitar të Maqedonisë se dikush përzihet në punët e brendshme të Maqedonisë, a faktikisht e dini se kryeministri i Rama i Shqipërisë është një ndër lobuesit më të mëdhej të Maqedonisë për të integruar Maqedonia në NATO. Me thënë rastet të tila kemi pasur po ashtu edhe rasti i 27 prillit, të cilën ne nuk duam as pak ta kujtojmë se ishte rasti më i rëndë që ka ndodhur në historinë e Maqedonisë. Fatkeqësisht pësoi më së keqi lideri i Aleancës për Shqiptarët Zjadin Sela, gjithashtu edhe ndaj personalitetit të tij i cili ishte pothuajse njeriu i kryesor me deputetin tjetër që parandaloi krimin e një qeverie nga një shumicë tjetër, u akumulua një urrejtje mjerëzakonisht e madhe e tij, duke e paraqitur si një nacionalist, duke i nxjerrur deklaratat e atij nga konteksti dhe duke harruar se i ka qenë një ndër liderët i cili ka qenë më i zhurmshëm për një qeveri të re, domethënë për ta luftuar korrupsionin, për të bërë reforma të drejtësi dhe për të ndihmuar Maqedonisë sa më shpejt domethënë të integrohet në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Domethënë këto ishin disa shembuj. Me qëllimi përmenda, sa do që t'ju duken shembuj të ndishëm, po janë shembuj që neve në Maqedoni shpesher në kanë sjellur probleme, dhe me thonë, mes etnitetit shqiptar dhe maqedonas për të sinkronizuar në qëndrimet tona politike, për të implementuar, dhe me thonë, ligje që janë në favor të gjithë qytetarve të Maqedonisë, dhe shpresoj se në këtë aspekt regulativa ligjore duhet jetë shumë e ashpër, dhe me thonë, sepse nuk mund t'i lejmë ne luksin disa grupeve të caktuara, qofshin etnike apo shqiptare, që saherë të duan, do me thonë, të nëzitin urejtje ndëretnike në përmjet rjetëve sociale, sepse kjo në kushton shumë dhe në shkon dhe gjdoj incident indodhur në kushton ko për ta sajuar. Po ashtu edhe rasti maj freskët i marveshës firmosjes midis kryeministrit Zaev dhe kryeministrit Tsipras, e shohim se ka tendencë të keqëpërdoret nga parti politike, kuptohet që edhe ne jemi parti opozitare, po me gjithat ne gjejmë forca për ta inkurajuar qeverinë nëse është në rrugë të drejtë, sidomos kur flitet për aspektin e integrimit të BE-s, të integrimit të Maqedonisë në BE dhe NATO. Në thënë, partit politike mund të bëjnë mjaft në këtë aspekt, sepse në një farë mënyre janë edhe vetë përgjegjës për krimin e dezinformatave, të jemi autokritik. Çdo parti politike ka afërsi, domethënë me mediat të caktuara. Dhe shpeshherë partitë politike i nxitin edhe mediat, edhe portalet për të sulmuar, domethënë oponentët e tyre politik, duke harruar një interes politik, por duke u marrë vetëm me interesin e përfitimit politik. Domethënë këto janë disa detaje, të cilat disa shembuj dhe shtrohet çështja se ç'mund të bëjnë partit politike për parandalimin e dezinformatave. Mjafton ato mos jeni nicues, domethënë të dezinformatave. Duhet të punojnë në ngritjen e vetëdijes politike brenda vetë subjekteve të tyre politike. Të forcojnë gjithashtu aspektin ligjor, ku gjyqësori do të duhet të ishte i pakompromis ndaj gjithë atyre që përhapin dezinformata dhe lajme të reme. Partit politike mund të bëjnë shumë në këtë aspekt, së bashku me sektorin civil, qeverinë, si dhe asistencën e ndonjë organizate ndërkombëtare, e cila do të na ndihmonte të rregullojmë këtë çështje, ashtu siç është rregulluar në vendet e Bashkimit Evropian apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj se është nevojshme të krijohet një institucion i pavarur, koordinues kundër dezinformatave dhe keqinformimit, detyra e të cilit do të ishte bashkimi i aktiviteteve që do të bërtohen për të trajtuar dezinformatat, për krijuar masa mbrojtëse shtesë për të ndaluar dezinformatat. Gjithashtu mund të analizojmë edhe shembullin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të cilët ka dilema, dhe me thonë, a duhet një formë e tillë të praktikohet këtu. Dhe me thonë, shembulli i luftës kundër keq informimit nga rregullat e caktuara i cili bëri një hap të madh në këtë luftë me miratimin e ligjit për propagandën e huaj, parandalimit dhe dezinformatat. Dhe me thonë, mund të jetë edhe ky një nga ligjet për të cilën ne duhet ta mendojmë ta bëjmë një ligj të njëjtë, domethënë sidomos në aspektin e dezinformatave,
që do të nxit një konflikte ndër etnike, dhe me thënë si element pak më ndishëm që shpesh nga ka ndodhur neve në Maqoni. Në këtë kontekst vlen të përmendet edhe iniciativa e bashkimit evropian, e cila është para pane janar të vitit 2018, ku BE-ja ka ngritur një grup pune për të përbër një grup të përbashkët me gazetar, akademik, ekspert, si dhe të sektorit jo qeveritar, të cilët duhet të japin sugjerime për trajnimin me lajme të reme dhe dezinformata. Ky grup do të kontribuojë në zhvillimin e strategjisë antifalse të BE-s, e cila do të paraqitet në fund të vitit 2018, dhe shpresoj që Maqedonia dhe qeveria e Maqedonisë së bashku me opozitën, sektorin civil, shoqatat e gazetarëve, komisionat rregullative si dhe organizatat ndërkombëtare të bashkëpunojnë edhe me këtë grup ekspertësh të Bashkimit Evropian. Pra në fund doja që të konfirmoj gatishmërinë tonë si subjekt politik, si Aleancë për Shqiptarët, se jemi në disponim, domethënë, të çdo bashkëpunimit, edhe të aspektit ligjor, domethënë, nëpërmjet deputetëve tonë që i kemi në kuvent, të përkrajmë çdo iniciativë që do të parandalonte fenomenin e dezinformatave, duke treguar gatishmëri për të bashkëpunuar edhe me qeverinë, shoqatën e gazetarëve, sektorin civil dhe çfarë do të qoftë iniciative tjetër ligjore që do të parandalonte fenomenin e dezinformatave dhe lajmeve të reme. Ju faleminderit, ju blagodara mnogo za vnimanjet. Hvala, gospodine Beđeti, za točno za vreme to što go почитуваше. Иначе, сега сакам да ја давам збор исто последна, ама не најважна. Не најмалку. Да, на госпојата Мери Јордановска, која ќе збори како може Советот на етика на медиумите во Македонија да придонесе и како и што точно прави за да се бори со дезинформациите и да воведе некаква етика во медиумите во Македонија. Да, благодарам за поканата. Јас сум член на Советот за Комисијата за жалби при Совет за етика во медиумите веќе 4 години. Морам да признам дека на почетокот мал број од граѓаните знаја за постоењето на Советот за етика, па поголемиот дел од представките ги добивавме од страна новинари, од страна на припадници на политички партии. Меѓутоа, свеста во овој дел се развива и секојдневно добиваме се повеќе представки од граѓани за одредени истории во кои што сметаат дека се прекршени од одредени членови од кодексот на новинарите на Македонија. Е, сега, оно што е фрапантно е што, речи си, 80% од овие представки што ги добиваме се однесуваат на текстови кои што се објавени во онлайн медиумите. Во 45% од представките што ги имаме добиено од 2014 година до 2017, нема застапено втора страна, односно сме утврдиле дека прекршен член 1 од кодексот на новинарите, што значи дека било кој што го пишувал текстот и кој што повикал одредено лице на одговорност за нешто, го ставил на тапет, не го побарал за да го праша дали е тоа вистина или не. Тоа е многу фрапантен податок кој што мислам дека голем дел од медиумите, без разлика дали се подпишани и неподпишани текстови, дали се професионални и непрофесионални медиуми, дали имаат автор, немаат автор, не ги запазуваат основните стандарди во новинарството. Во над 60% од текстовите кои што сме ги разгледувале, утврдено дека воопшто нема разлика меѓу вести и коментар. Дека фактички кога се пренесува одредена пресконференција, на тоа се додава уште некаков коментар кој што дава сосема поинаква слика за она што се случува, а во речиси 30% од текстовите кои што сме ги разгледувале утврдено дека постои говор на омраза. Е, сега, јас во голем дел ќе ви кажам и од последната седница што имавме, сега веќе почнуваме да организираме и седници на отворено кои што дадат лајв, кои што може да се вклучат и граѓаните. Јас сум фрапирана од оно што го читам, бидејќи како новинар знам кои текстови да ги селектирам, кои да ги избегнам, кои доаѓаат од некакви извори кои што се непотврдени. Меѓутоа, ќе стигне представката, морате да го разгледате текстот. На една од последните седници имавме представка против еден медиум, портал, и нели, кога ќе добиеме представка, се обраќаме до порталот за одговор. Уредникот ни врати дека тој едноставно морал да напише таков клеветнички текст, се однесуваше на текст дека исто друг собственик на портал ги проституирал своите ќерки.
И тој ни врати дека едноставно морал да го напише тоа, бидејќи морал некако да му се закани на лицето за кое што пишува. Значи, тоа лице отворено си призна дека во својот текст кој што го објавува, преку својот текст се заканува на трето лице. И ние од таму почнуваме да гледаме сега кои членови од кодексот не се прекршени, а некои членови од кодексот се прекршени, бидејќи нема што не е прекршено таму. Во Македонија сега се соочуваме со појава на портали кои што се ве блиски до владеачките структури, каде што на крајот од текстот стои авторот се изема од одговорност за овој текст. Автор нема, текстот е направен принт скрин од некој нешто што го добил во инбокс, и на крај авторот се изема од вистинитоста на тие податоци и вика, меѓутоа и втората страна, ако сака се изјасни, слободно може. Тоа е како јас сега да пратам во инбокс дека еве министерот зел мито, тој текст слободно ќе излезе со принт скрин на некој веб портал и јас долу можам да напишам, јас се изземам од ова, не знам дали е точно, ама еве ми стигна во инбокс. И тоа се шири со брзина на светлината, тоа се шири во групи, Facebook групи кои што се откупуваат. Понатаму тоа се презема од други портали, од други портали, од други портали. Сме имале случаи кога е завршувало на национални медиуми. Многу е тешко да се најде основниот извор. Ние понекогаш се мачиме во Советот за етика да го најдеме кој е првичниот извор, кој први ја објавил таа информација. Не можеш да го најдеш, затоа што се премногу портали кои што меѓусебно се препишуваат, па дури некогаш и на кирилица ги објавуваат текстовите затоа што прават копи-пејст од Facebook како што му пишал, ќе го тупне на кирилица и понатаму тој текст се шири. И во таквите случаи ние можеме да утврдиме дека се прекршени членови на кодексот, но не можеме да се ставиме над законот. И особено кога се работи за говор на омраза, значи за дела кои што се санкционирани, кои што треба да бидат санкционирани според законот. И веќе во тие случаи треба да се инволвира и очекуваме поддршка од државата. Веќе треба да имаме предвид дека нели онлайн медиумите се најголемите прекршители на кодексот според ова досега што ни е утврдено. И ние имаме членки во СЕМ и токму преку членки, преку членството во СЕМ го гледаме и идното филтрирање. Бидејќи објавивме основни податоци што треба да ги има еден веб портал за да биде членка во Советот. Тоа значи да има регистриран МК домен, да има подпишан автор, да има редакција, импресум, значи да се знае основните податоци за тој медиум. Кога ќе се знаат тие основни податоци, ние водиме интерен регистр. Веќе се знае каде да се обрати, најчесто и не знаеме каде да се обратиме. Се обратиме пред извесно време на една имейл адреса и на еден телефон, оставен на еден портал. Таму рече, јас сум сопругата, јас немам појма што прави маш ми. Мислам, тоа веќе чиста непрофесионалност, меѓутоа ете и тоа е нешто со кое што треба да се справуваме. Меѓутоа, затоа сакаме на овој начин, преко еден воведен основен регистер, ние да почнеме со филтрирање на медиумите. Така што полека оние кои што нема да бидат членки, односно нема да ги запазат овие основни критериуми, да ги имаат МК домен, да имаат подпишан автор, да имаат импресум, веќе граѓаните да ги почнат да ги восприемаат како медиуми кои што се опасни за ширење на лажни вести. Значи тоа е нашата мисија, особено во делот и на заострување за тоа кој може и кој ќе бидат идните членки. Да речеме, ако три пати поред еден медиум е санкционно констатирано дека се го прекршил кодексот, ако не објави три пати поред, не објави нашата одлука, автоматски да прекине неговото членство во Советот за етика во медиумите и тоа да биде јавно сообштено. Значи, тоа се тие работи кои што ние како новинари мораме да ги направиме сами за себе. Тоа е само регулацијата и кон тоа се стремиме, бидејќи се останато значи дека државата ќе пушти прсти во начинот на кој што се регулира интернет просторот, а тоа е навистина многу, многу сензитивна тема и многу опасна зона за чекорање. Така што мислам дека откако ние за почеток ќе почнеме да ги чистиме собствените редови, понатаму ќе може сето тоа полесно да се спроведува. Меѓутоа, она што најмногу загрижува и што мислам дека е тема која што не се отвори доволно, е дека фейк нјуз, дека не е само лага, тоа се и селектирани податоци, тоа е и пропагандата. И се уште не сме свесни
мислам дека зошто нам ни се случува тоа. И баш поради тие причини не можеме ни да наоѓаме решение, бидејќи се уште не го знаеме коренот на проблемот. Преглобален е проблемот со ширењето на дезинформација и на лажни вести. Меѓутоа, мислам дека Македонија има добра почетна точка, барем и во тука почна падот на Трамп, па имаме и добра почетна точка ние да почнеме да се бориме некако. Мислам дека можеме тоа да го искористиме во наша полза, бидејќи, нели, важиме во меѓународните кругови како land of the fake news, и веќе кога ќе почнеме да се бориме против тоа, можеме и да допринесеме некако веќе да не знаат и на малку поинаков начин. Проблемот не е само во ова што се случи сега со Северина или некои други портали што ги видовме. 90% од ваквите портали се, да речеме, за здравје и за убавина. Нешто што може би малкумина од вас го знаат, меѓутоа долго време го работа проблемот со лажните вести. Ова што се случува во Велес, лицата што ги имаат овие портали се претежно портали за здравје. Значи, тука имаме кокосовото масло е штетно, предизвикува срцев удар. Немојте да ги вакцинирате своите деца. Еве зошто? Со 50 прашалници и звичници. Хемотерапијата ќе ве убие. Значи, тоа се информации кои што понатаму се шират од еден на друг на трет портал. Они земаат пари за рекламирање и со тоа граѓаните ги доведуваат во заблуда. Значи, тоа е тој проблем реален кој што ние треба да ние сега ги детектираме само политичките сегменти, меѓутоа проблемот е многу поглобален и многу поширок. И така и треба да гледаме на ова. Во Америка, јас точно бев во Америка додека кога победи Трамп и веќе кога беше отворена дебатата за лажните вести, на Универзитетот во Колумбија се отвори една дебата во која што беа вклучени од IT експерти до социолози, до психолози, до новинари, до политичари, до бизнис сектор, кои што детектираа кој е восприемач на тие вести, какво образование имаат, во кои градови живеат, зошто ги отвараат, што е тоа што ги тера да направат клик на одредена вест. И тоа произлегува студија од тоа која понатаму може да донесе решенија. Вака ние правиме со многу мали чекори кои што многу тешко му ќе може да донесат конкретни решенија. Дали тоа ќе биде воведување Министерство за образование да воведе медиумска писменост во задолжително во школите, дали ќе биде само регулација, дали ќе биде регулација, дали ќе биде промена во закони. Меѓутоа, мора прво да ја сфатиме зошто ни се случува тоа што ни се случува. И во тој дел јас очекувам од владата да почне да формува работни групи во кои што ќе се вклучат не само политичари и новинари, туку многу се важни IT експертите, затоа што IT експертите се оние кои што го ловат тоа, ги ловат тие алгоритми и начинот на кој што функционираат и се шират. Социолози исто, да не ги подценуваме, да не ја подценуваме науката во овој дел, бидејќи ова навистина станува. Лажните вести оружје се на 21. век, алатка за војна се лажните вести. Значи, таа моќ ја имаат. Така што со формирање на такви работни тела, кои што очекувам дека ќе ги направи владата, мислам дека многу може да се придонесе за почнување на првични чекори за решавање на проблемот, бидејќи само кога го разбереме овој феномен, зошто и како почнува, ќе можеме да преминеме кон негово решавање. До тогаш ни останува, нели, ние меѓусебно новинарите да си ги исчистиме своите редови, јас очекувам и од владата, и од бизнис секторот, особено во делот на рекламирање на овие медиуми, бидејќи ние гледаме реклами од компании кои што си се рекламираат во портали кои што важат дека шират дезинформации. Така што бизнис секторот треба да ги препознае овие, наместо да ги поттикнува и да биде директен соучесник во ширењето на овие информации. Мислам дека тука треба да се стопира, треба да се забрани рекламирањето што се однесува до мене во тие портали и во тие медиуми. И на тој начин ќе почнеме, нели, со мали чекори да го подобруваме проблемот, меѓутоа на пошироко ниво мислам дека ни треба многу по-сериозна дебата. Благодарам. Фала, Мери. Сега сакам да го довршиме тој дел со интерактивната анкета, па би ве замолила пак да ги земете мобилните враце и да видиме, да гласаме за последниот дел од анкетата. Да, ова е некако нај, да речем, делот каде што сакаме да го слушнеме вашето мислење и на имплицитен начин водиме диалог со вас. Вебсайт menti.com.
38, 18, 33. Вршто се подпирате најмногу за да ја оцените веста, за да оцените дали некоја вест е вистинита или не? Врз собствениот впечаток, квалитетот на медиумот, фактите во текстот, мислење од колеги и пријатели, мислење од Facebook пријатели или не знам. Имате повеќе опции. Се чини дека најмногу сите со лупа ги бараме фактите во текстот за да утврдиме дали некоја вест е вистинита или не. Следно прашање. Дали порталите треба да се регулираат со закон, исто како и другите видови медиуми? 28-52-62. Дали знаете што е импресум? Ако е кодот ист. Да предпоставиме дека сите сме доволно медиумски описменети. Не се отвара прашањето, да, пишува дека слайдот не е активен. Не може. Неги. Да не губиме време. Значи, да. Фала. Значи, ќе викнеме и администрацијата по тоа. Да не губиме повеќе време ако не се активира прашањето. Епа добро, ве молам уште и ова. Елида, ако ми дозволиш да завршиме онака како што почнавме, јас само би го презентирала накратко.
Само да го представиме, поимот дезинформација и облачето од зборчиња кое што го создадовте вие. Ви благодарам уште еднаш. Фала ви за гласањето. Сега може да продолжиме кон дискусијата. Пред да почнеме да публиката да има да поставува прашања, сакаме ја прво да ги прашам присутните, па би почнала со господинот Манчевски. Се спомена неколку пати дали државата треба да финансира, да даде поддршка финансиска, некој фонд за саморегулација. Да не е тоа декларативно, туку дали има конкретен план за тоа, за поддршка. Во предлогот на Законот за аудио и аудиовизуални медиумски услуги, што сега е во процедура во собранието, бевам искрен, неаме предвидено таква работа, но тоа не значи дека е невозможно. Она што е наша политика, стратешка определба од која што никогаш нема се поместиме, е дека ние нема да даваме пари од буџетот на медиумите. И ги прекинавме сите финансиски токови од буџетот кон било кој комерцијален медиум. Се што има владата да каже, соопштува на граѓаните директно, на пресови, на изјави или преку националниот радиодифузен сервис. Јас принципијално немам ништо против да дадеме некаква поддршка за саморегулација, меѓутоа треба да видиме кои се механизмите на кои што тоа можеме да го направиме. И оно што е најбитно, веројатно ако имаме волја и консензус, пред се мислам за тоа, за оваа работа мора да има консензус, треба да бидеме многу внимателни и многу транспарентно тоа да го правиме. Значи, на основа на јасни критериуми, јавно и отворено тоа се прави. Друг вид на поддршка, мислам, и за медиумите не е нужно е поддршката само некојаш во финансиски средства. Не знам, кога зборуваме, например, за дали сме за поддршка на печатени медиуми, ние викаме, ние нема да даме пак никогаш пари на печатени медиуми, но да, ни се допаѓа идејата да се дадат некој вид на даночни олеснувања или царински олеснувања за делот репроматериалите што се користат за печатените медиуми, на таков начин да го помогне на функционирање. Значи, постојат различни начини, да, апсолутно сме подготвени, доколку, еве, отприлика, натака, мислам, и обштата дебата во држава се води дека треба само регулација да се реши состојбата со она што случува во медиумите, но да ги видиме начините и тоа да биде максимално транспарентно и отворено. Фала. Сега би поставила уште едно прашање, важи за господинот Димовски и за Беджети. Што мислите и како мислите да го спречите феноменот кога политичките партии креираат страници, директно или преку трети лица, кои шират клевети, оцрнувања или лажни вести за нивните опоненти? Благодарам на прашањето. Веројатно мора да се согласиме дека има такви случаи, но за жал тоа, го прави и владата. Политичките партии. Реков, тие некогаш се користат не само за оцрнување на политичкиот непријател, туку и помеѓу министри се користат за да се позиционира кој е поблиску до лидерот, кој ќе биде кандидат за председател на држава и така натак. Реков, мојот принципијален став ќе го повторам. Че битката со дезинформациите може да се добие само преку поддршка на информациите. Никако на друг начин. Се друго е негативен, магичен круг. А ако некој упорно лаже, ќе продолжи да лаже. Но треба да видиме кој е тој што не лаже и да го поддржиме. Затоа мислам дека владата треба да најде начин да размисли околу работите кои што јас ги споменав, иако велам многу пати сме ги разговарале со колегите кои што сега се министри на клучни ресори во владата. Знаете, Република Македонија субвенционира набавка на ПВЦ прозори. Сериозно субвенционира, мислам дека на 1000 граѓани во годината се делат субвенции за ПВЦ прозори.
Ако медиумската чистота и вистината и правилното информирање на граѓаните е вредност за која што денеска зборуваме, и зборуваме на назад со години и ќе зборуваме на напред со години, ако тоа е навистина толку битна вредност, треба државата да најде начин врз база на адекватни формули, под еднаков пристап, без разлика на политичка афилијација, без разлика на етничка, јазична и така натака, и друга разлика, треба да најде начин државата во овој период, додека не се расчисти улогата на социјалните медиуми, да дава поддршка на оние медиуми кои што ќе ги поминат по друга страна, сите обврски да имаат регистрирано свој домейни во Македонија, да имаат импресум, да прифатат дел од правилата и обврските за саморегулација и така натака. Значи, треба еден комплексен пристап за да може да се надминат овие работи. Доколку така не се направи, оставаме простор да ни се повторуваат и само ќе биде прашањето дали едниот направил лошо или другиот направил полошо. Никој нема да направи подобро. Благодарам. Значи, реков порано дека треба да се работи повеќе со свеста, значи, на самите партиски активисти, значи, да бидат повнимателни, иначе треба да се регулира по закон со некоја регулатива, само тоа е една вистина дека повеќе поголем пристап, значи, на такви портали имат или владеачките партии, или посилните партии кои имат некој моќ повеќе, значи, да ги платат тие, значи, што е не ова наша карактеристика како партија, зашто не сме имали такви можности. Значи, сме против такви, значи, таквата злоупотреба на порталите за да се влие за политички поени. Исто така, мислам дека тоа го реков, дека владата треба да предвидува некоја законска мерка, ние би ги поддржиле. Нормално би биле и активни на таа дебата, за да имаме едно подобро решение за да се намали тој ризик да се злоупотребуваат социјалните мрежи за тие политички поени. Фала. И последно прашање кратко за Мери. Како мисли Советот на етика да ги стави во иста мрежа, значи во страницата, и тие портали што еве се многу спекулативни? Дали има стратегија за да ги ставаме сите заедно за да бидат и они, нели, попрофесионални? Стратегија единствено ако самите тие портали се решат да ги изменат своите начини на функционирање, да, и да ја обелоденат својата собственост, авторите на текстовите, да имаат контакт форми, да го прифатат членството во СЕМ, без разлика, значи, од дали се блиски кон една или друга партиска структура, сосема небитно, битно е ги запазуваат професионалните стандарди. За оние портали кои што не го почитуваат, тој каде што собственоста е целосно зацементирана, ние и самите не можеме да стигнеме до тие портали, ниту пак да ги, до тие медиуми, ниту пак да ги сконтактираме во најмала рака. Така што во тој дел битката останува... Отворен. Да. Ала. Сега каде има прашање? Добро, пошто таму видов прво рака, молам, представете се. Добар ден, јас сум Никола Думовски и моето прашање ќе го поставам кон сите, може кој сака да го одговори. Го лоциравте недостатокот на дебата како проблем помеѓу медиумите, но исто така мислам дека и недостатокот на дебатна култура и критичко размислување исто така проблем, поради тоа што би рекол дека многу од самите политичари не знаат правилно и аргументирано да дебатираат со честни исклучоци, и мислам дека дури и тие малку дебати што ги има на телевизија се сведуваат на ad hominem аргументи што воопшто немаат логичка поврзаност и се сведуваат на лажна еквиваленција од страна на самите медиуми. Дали мислите вие дека повеќе дебати ќе остават помалку простор за ширење на овие дезинформации? Во името на сите одговорам? Не, добро. Оно што го кажав и кога зборев, што повеќе ќе разговараме за проблемите, толку помалку нормално оставаме простор за лажни вести или дезинформации.
секако дека дебатата помага. Сега нивото на кое што се води дебатата, тука не можеме нешто многу да направиме, тоа е општа култура, ќе кажам, не е политичка, туку и домашна некојаш култура. Јас се пред некој време се споменав дека иако никогаш не учествував, редовно ги гледав, имаше организирани, може да уште се одвиваат надпревари во дебата. И се одвиваа во средните училишта, ја идев само да гледам, тогаш значи не се дрзнував да зборам, учев тогаш. Добро, окей. Така да, во основа, постојат начини за луѓе кои што сакаат да се едуцираат за ваква работа, дефинитивно тоа не се политичките партии да добијат едукација за тоа, ама да... Да. Но апсолутно сме отворени за ги примеме добрите дебатери во нашите редови во политичките партии. Како и да е, дебатата апсолутно го намалува просторот за ширење на лажни вести и што повеќе тие дебати јавно се водат, можат само да придонесат повеќе наместо да одмогнат. Ни фалеше дебата, добро е што еве дебатираме веќе на разни форуми и мислам дека не само што не се зголемува така тензијата, туку дури се намалува помеѓу разни чинители. Така што многу е подобро аргументирано се кажа што имаш, отколку да тоа го шириш по некои сумњиви канали и медиуми, што се прави. Добро, сега имаме прашање господата Зелена. Нема врска, значи битно е. Само кратко би ве замолила. Фала. Виолета Ѓурѓиевска, интернет хотлайн провайдер Македонија. Една добра работа што ми се случи од лажните вести е што го сретнав сегашниот министер за информатичко општество. Имено беше објавено дека ја како представник на интернет хотлайн провайдер Македонија налагам на генералниот секретар на СДСМ во тоа време што да прави. И тоа ми беше мене мотив да го изгуглам кој е тој Дамјан Манчевски, да го видам кој е и да му придам на улица дека протестиравме против тогашниот систем. Значи, решение и систем постои. Постои, тоа го работа Европска унија веќе 25 години, преку центрите за повезбеден интернет. Тие активно соработуваат со организации како Facebook и придонесуваат во изградување на алгоритмите за побивање на фейк нюз и други несагани действија кои што се шират како информации на нивната платформа. Во таа битка се попомогнати со соработка со Google, Microsoft, значи со големите гиганти. Најголемиот проблем на ово општество е што претходната власт не сакаше, немаше политичка волја да го формиме центарот за побезбеден интернет. Меѓутоа се надевам дека оваа политичка гарнитура ги има разбирање. Фала. Фала и на тебе. Повелиска. Ден искропе ческа нова ТВ портал. Прашање до Димовски, Манчевски и до вас, господине Беджети. Господине Димовски, од вас, дали може да го искоментирате јавното признание на директорот на Канал 5 дека пред да дојде оваа власт работеле под режим и морале да работат така како што работат, кога веќе зборуваме за лажни вести. Господине Манчевски, за вас прашање, кога веќе зборувате дека ова влада се заложува за борба во ред. Меѓутоа, еве најдобар пример тоа да го покажете беше деновиве кога очигледно лажни вести беа лиферувани. Како министер за информатичко општество можевте, предпоставам, имате и луѓе, ингеренции, барем да ги пронајдовте кои се тие луѓе, од кои IP адреси доаѓаат, и ако ништо друго да и посочите на јавноста дека еве оваа IP адреса, тие се тие луѓе кои што лиферува такви информации. Господине Беджети, за вас кратко, споменавте закон за јазици, тиранска платформа, 27 април села, и се тоа што го зборувавте е точно и во право сте. Меѓутоа, зошто како партија не излеговте после сетото, особено после 27 април, да кажете кој и зошто ги ширеше тие лажни информации, особено што вечерта на 27 април првата информација што излезе беше дека всушност е претепан тогаш пратеникот сега министер Манчевски, па дел од пратеничките што беа во амбуланта каде што ја бев со нив, разбрале дека е утепан премиерот Заев, пратеникот нели тоаш Заев, па имаше френетично паѓање во несвест доле во амбуланта, дека губиле председателот. Ете какви штети се предизвикуваат овие лажни вести, а потоа како партија не излеговте да се оградите од тоа или барем да посочите кој го прави тоа. Фала. Да почнам јас не би сакал да влегувам во класификација на пријатели и непријатели во медиумите, тоа е други луѓе го прават.
Мислам дека е право и на споменатиот господин и на медиумот да постапува така како што цена дека треба да постапуваат, без разлика дали даваат или не даваат поддршка или воопшто стојат настрана од себе класифицирање во однос на тоа дали даваат на едната страна или на другата страна поддршка. Мислам дека граѓаните веќе имаат доволно ниво на политичка култура, медиумска култура и знаат сами да го оценат тој факт. Сепак, е пример во кој што треба да бараме симптоми на дефекти во оваа сфера. Затоа и споменав, мислев и на тој медиум, мислев и на неколку други медиуми, самиот факт дека за 2,4 часа се менува целокупна оптика, зборува дека или предходно, или сега, или и предходно и сега се промашени диоптриите низ кои некои медиуми ја представуваат реалноста. Благодарам. Добро, значи, колку се односува на вашето прашање, значи, и за тие случаи, црните случаи што се случија, поточно за 27 април, значи, ние бевме информирани дека тој што беше најлошо беше нашиот лидер, меѓутоа бевме многу внимателни, значи, како партија, дури и ја како подпарол на партијата, дури не кажавме дека тој е, бидејќи сакавме да придонесеме да не се случи некој поголем, некоја поголема тензија, значи, спрема албанците, спрема неговата фамилија, значи, бевме предпазливи. Дури не кажавме неколку што сме имале некои прашања, значи, јас не сум кажал дека тој е. Заради што беше еден осетлив момент, каде што можеше да идеш на меѓуетнички тензии, значи, бевме внимателни. Веќе се знаат тие кои беа, значи, учесничите, организаторите, веќе денеска се пред лицето на правдата. И се надевам дека ќе има некоја, мислам, ќе има такви, ќе заврши како што треба, значи, и да не се случуваат таквите случаи повеќе, значи, да бидат последни и да останат во минатото. Хвала. Добро, во однос на што се превзема, прво, класичен одговор е дека немаме ингеренци, стварно немаме ингеренци, ниту имаме како, тоа го правиме, ние немаме механизми да откриеме IP адреси, сите тие истражни дејства и механизми се во Министерството на внатрешни работи, дека што има одделение за сајбер криминал и така натака, и се дејствува по пријава. Така што ние како Министерство на вистина немаме никакви ингеренции, ние само законската регулатива ја обликуваме. Меѓутоа, дел од дебатата што треба понатака се случува е да видиме кои се можеби следните чекори кои што треба ги превземеме, повикувам да давате предлози во делот на новата стратегија за сајбер безбедност, која што моментов се дебатира во јавноста и така натака, ќе имаме и повик за предлози за акцијскиот план, некаде крајот на септември таа треба да биде усвоена заедно со акцијскиот план, токму е сега моментот кога тоа треба да се случи. Ако ми дозволите сосема на кратко во однос на претходнава и главната тема. Навистина и мене и тука согласувам со господин Димовски, мене навистина ми смета промена на уредувачка политика при промена на власт. И не треба се случува. Но оно што е различното е дека денес уредници и медиуми не добиваат телефонски повици ни од мене, ни од некој од власт. Не добиваат ни пари. Значи не се обидуваме да влијаме на таков начин на нив. Мислам дека објаснувањето зошто случуваат одредени промени се поред тоа што тие се чувствуваат послободно да функционираат онака како што мислат. И една изрека што ја кажувам цело време. Се додека новинарите и уредниците се плашат од политичарите, имаме проблем. Се дека ние политичарите се плашиме од новинарите, а се побаја ги тоа го правиме, Роберт секој ден дополнува делот тоа со тоа што објавува се што правиме, тогаш е окей со состојбата. И тогаш имаме контрол од страна на јавноста и од страна на граѓаните. Фала за одговорите. Дали имаме уште... Да, повелете. Прво да го поздравам овој форум и се надевам дека по него ќе следат и наредните, на кои што многу поотворено ќе позборуваме и за одговорност, ако го зборуваме за лажните вести. Може би, за тоа кој тоа го почна, ќе се надоврземе на спинот и секако
Сето тоа ќе го направиме за да не се вратиме назад и да не живееме во едно пропагандистичко општество, на кое што јас верувам дека му рековме збогум. Јас во овој момент сакам само да предочам на една последица која што се случува во локалните заедници, ајде ќе кажам и ќе тргнем од Велес. Од животот во пропагандата. Фактичка состојба Велес. Пред неколку години екипи, ајде, ќе почнам вака, десетина години. Се броевме пред некој ден и имаше шест екипи на дописници, дописничка телевизиска мрежа, радио и така натаму. И се броиме денеска, кога има два веб портали, една телевизиска куќа, едно радио национално и уште Мија и уште колегата уште за еден веб портал. Што сакам да ви кажам? Сакам да предочам дека скапо ја плативме цената на таа пропаганда и на тие лажни вести. И дека кога зборуваме за лажни вести, не треба само да ги гледаме дечките кои што низ призмата на заработката работеа 2-3 години и остварија економски профит. Сакам да зборуваме на наредниот форум како да се извлечеме од оваа ситуација за да не завладее тотален мрак во Велес, во кој што сега, за сега, одвај се одржуваат две телевизии, немаат новинари. Зрачат само, има филмови, музика и едвај преживуваат уште две радија, кои што исто така немаат информативна програма. И на крајот да завршам. Едвај живеат и два портали, кои што функционираат со по еден новинар. Благодарам. Ајде да го искористам микрофонот до мене. Весна Коловска, канал 77, едно прашање до пратеникот Димовски и едно до министрот Манчевски. За Димовски, од аспект на одговорот за канал 5, дали може да кажете дека владата на ВМРО-ДПМНЕ сгреши што фрли толку многу пари во медиумите, а за Манчевски, дали сгреши што не фрла пари во медиумите? Благодарам. Јас ќе се вратам на иницијалната теза која што ја кажувам. Не мислам дека субвенционирањето на државата спрема професионалните медиуми е ѓаволска и штетна работа во ваква ситуација во која што се наоѓаат медиумите. Секако, многу подобро е тоа да се случува врз база на реални и сериозни формули, кои што ќе бидат однапред познати како формули, внесувањето на параметрите да си е базирано на одредени околности кои што на крај на криштата медиумската сфера сама треба да го внесе. Резултатот на поддршката која што би ја давала државата кон медиумите, реков, само така може да се избориме со сите овие предизвици, ќе биде предвидливо и нема да и не треба да зависи од волјата на министерот за информатичко општество, од министри или членови на кабинет на премиер, од министар за финансии или од собранија на Република Македонија во смисла на извршување. Треба да има формула, треба да има квантум на средства, параметрите да бидат внесени врз база на реални показатели да важат за сите медиуми и така мислам дека ќе има поддршка од државата. Кога може државата да поддржува, реков, ПВЦ прозори, има такви милион примери во Република Македонија кои што се субвенционираат, поддржуваат, мислам дека оваа тема е сериозна. Свесен сум за наследството околу целата таа дебата, околу колку пари се дале, дали правилно се дале, дали неправилно се дале. Исто така и го разбирам ставот на Манчевски во смисла на апсолутна негација на оваа тема, од аспект на нивна желба па да направат дистинкција од она што предходно се случувало, они го користеа како критика спрема предходната власт, но мислам дека вистината е некаде помеѓу и треба да се размислува во тој правец. Благодарам.
Добро е, на кратко, дали е правилно или погрешно, времето ќе каже. Но мислам дека навистина моравме да направиме прекин на финансирање, не беше финансирање тоа само на медиуми, финансирање на пропаганда. И ние моравме и на некој начин и самите себе да се оневозможиме, да се ограничиме, за да може би не во одредено време, после одреден временски период и секоја власт знае да како може да, ако и сама да себе не се ограничи. Така што ние цврсто веруваме во овој концепт, меѓутоа, апсолутно, доколку постои интерес, тоа општ консензус, ама пак ќе кажам, тоа да доаѓа од медиумската фела и тоа биде поставено здраво основа, критериуми, транспарентно отворено, за некој време можеме да отвориме таа дебата, меѓутоа, апсолутно, во моментов сметаме дека ни е потребно, ама апсолутно еден здрав, добар временски период, да медиумскиот пазар си го ставиме на да медиумите ги оставиме на пазарот. И дека државата не треба да има тука никаков интервенционизам, ниту субвенции, затоа што еве и дел од вас спомна и претходни дискутанти, мислам и на претходните сесии. Може би имаме премногу медиуми и така натака. Не сме ние тие што треба да одлучуваме, на крајот пазарот треба да си го регулира тоа, а државата треба да помага веројатно онаму каде што е најтешко. И ако сега се ги вратиме малце сами ве дискусии назад, најзагрозени во делот на медиумите во овој момент се печатените медиуми, можда локалните медиуми во одредени локални самоуправи и така натака. Ако веќе нешто треба да се превзема, мислам дека треба на најранливите категории да мислиме. Прво и на тие што се најзагрозени во медиумската сфера. А не да продолжиме да пумпаме пари кон големите медиуми. Апсолутно не сметам дека е правилно, не знам, 18 милиони евра да се даваат за промоција на странски инвестиции до Макенас. Во Македонија. И затоа мораме да направиме една дистинкција, но да, отворени сме да седнеме во следниот период да видиме кои се предлозите, ама апсолутно сватете дека не треба да очекувате од нас како влада предлог. Тоа треба да дојде од дебата, од медиумската фела, од вас и тука сме да ги разгледаме предлозите заедно на еден решен. Фала, министре. И сега последно прашање, нели... Добро. Океј, ако нема други... Ви благодарам. Значи, сега би сакала да ги повикам и последните панелисти за да заокружат и да го затворат форумот. Тоа е господинот Маријан Забрчанец, советник за односи со јавноста на председателот на владата и раководител за комуникации, и господинот Бариле Шари, кој е директор на фундацијата Метаморфозис. Ви благодарам. Повели Маријан. Немаме модератор. Си знаеме ние. Добар ден и од мене. Или да ме представи. Ние со Барил ќе се обидеме да ја заокружиме ова, рекол, конструктивна и содржајна дискусија со потенцирање на клучните поенти околу кои што би рекол дека имаше консензус или заедничко разбирање и неколку моменти каде што се отвори дискусија. Најпрво, она што е заедничко за дискусијата е дека лажните вести и или дезинформациите се штетни за обштеството, дека носат омраза, национализам, поделби и дека водат до насилство. Односно, сакам да потенцирам дека повиците кои што почнуваат како повици за насилство и омраза на интернет, на социјалните мрежи, на порталите, подоста се префрлаат во мејнстрим медиумите, завршуваат, за жал, со насилство на улица, некогаш и во собрание. И дека во суштина дезинформациите и или лажните вести
представуваат манипулација со емоциите на луѓето. Дезинформациите намерно ја искривуваат вистината и тие не се од вчера, односно се глобална појава која што постои онолку колку што постојат и медиумите, онолку колку што постојат и обштествата, со тоа што низ годините ја менувале формата и ги менувале каналите на дистрибуција. Беше неколку пати потенцирано дека станува збор за намерно искривување на вистината преку продуцирање и емитување на гласини кои што имаат за цел да направат штета или да предизвикаат корист на одредена најчесто политичка структура. Некои од говорниците се обидуваат да направат дистинкција или разлика помеѓу на ниво на дефиниции, помеѓу дезинформација и лажна вест. Беше потенцирано дека и едното и другото е штетна појава, со тоа што може би лажните вести се помалку штетни, бидејќи нивната цел е да ја зголемат читаноста или гледаноста на медиумот кој што ја емитува таа лажна вест, а додека пак дезинформациите се поопасни, повеќе штетни, тие вообичаено содржат некоја точност во себе, меѓутоа, речи се секогаш, дел од информацијата која што ја содржат е извадена, отфрлена или пак заменета со лага, се со цел да се предизвика манипулација или штета кон одредена група на граѓани. Во делот на што може да направи владата, од представниците на владата беше потенцирано дека концептот отворена влада е она што во моментот владата на Република Македонија го спроведува за да се спротистави на влијанието на лажните вести. Станува збор за три столбови на тој концепт: активна транспарентност, односно изложување на податоци, сетови информации од владата кон јавноста, кон граѓаните, без да е необходно тие граѓаните, медиумите да прашаат или да го побараат тоа. Вториот столб, демократизација на медиумскиот етер. Манчевски и Димовски тука разговараа околу што е полошо или подобро да се субвенционираат медиуми или да не се субвенционираат медиуми. Владата е одлуча овој дел дека необходен беше РС по однос на тоа прашање и дека рекламирањето на владата во мејнстрим медиумите не е опција во овој момент. Може тука во иднина се разговара за дефинирање на стандарди за јавно добро или јавен интерес. И тука можам да соопштам дека во соработка со британскиот комуникацијски сервис на владата на Обединетото Кралство и Северна Ирска ќе работиме на дефинирање на стандарди за јавен интерес и јавно добро, се со цел да се овозможи промоција на јавни информации преку социјални мрежи и преку јавниот радиодифузен сервис. Повторно зборуваме во некои ограничени рамки, не зборуваме за масовно рекламирање во мејнстрим медиуми. Исто така се разговараше за потребата или можноста од поддршка на професионалното новинарство, односно поттик за професионалното новинарство преку поддршка на, грубо кажано, традиционалните медиуми кои што тешко преживуваат, а тоа се пред се печатените медиуми и можеби локалните, дел од локалните радиостаници. Тука владата е на стоялиште дека постои интерес, можност да бидат поддржани ваквите медиуми, меѓутоа на транспарентен начин и на иницијатива на самите медиуми и на медиумските заедници, преку не преку директно финансирање, туку преку возможување на некакви бенефиции или олеснување. Беше потенцирано дека два други процеси се многу важни во борбата против дезинформациите и или лажните вести. Од една страна, медиумската писменост. Дури и во моментов постојат можности за поинтензивна промоција на концептите на медиумска писменост. Тоа го возможува, актуалното законодавство. Например, преку продукција на содржина, поинтензивна продукција на содржина и емитување на содржина од страна на МРТВ, која што и со закон, е укажано дека треба да емитува, односно да промовира медиумска писменост. Иако се разбира, стојат на располагање и моделите за внесување на содржини од медиумска писменост во формалниот курикулум на образованието. И тука
Ева, и во име на владата да упатам пораки до Македонскиот институт за медиуми дека стоиме на располагање за понатамошна соработка на оваа тема. Во делот на саморегулација, владата потенцираше дека стои на располагање да поддржи концепти на организации на саморегулаторни тела, доколку тие пристапат со конкретни предлози, пред се станува збор за алатки од кои што ги користат и сега, и ЗНМ, и Советот за етика во медиумите, фактите, сервисите за проверка на факти, вистиномерите и така натаму. Се разговараше, постоеше дебата, дали е поефективно да се занимаваме со лажните вести, односно да трошиме енергија, ресурси на нивно побивање, колку често, колку интензивно, и дали тоа вродува со плод, од една страна, од друга страна, дали наместо тоа е подобро сите ресурси да се комуникацијски на оние кои што се против лажни вести, да се вложуваат во продуцирање, односно емитување интензивно на факти и вистина. И тоа, според мене, останува отворена дебата, и тоа можам да потенцирам имајќи искуство од дискусија со комуникацијски експерти на глобално ниво, дека тоа е глобална дебата. Многу е важно да се направи паметна проценка колку ќе се занимавате, колку од своите ресурси, време, енергија, средства, човечки капацитети ќе вложувате во бавење со лажни вести, имајќи предвид дека тоа некогаш може да значи дека им давате видливост дополнителна на лажните вести, кои што се разбира не ја заслужуваат. Некои од политичките партии, барам представникот на Алијансата за албанците директно, изразија подготвеност да се соработуваат со владата на Република Македонија и со другите чинители во обштеството во борбата против лажните вести. Од мене толку, тоа е она што јас го нотирав како некое заокружување. Сега го поканувам колегата Бардел Јашари да даде свој увид. Ала Маријан, мене навистина не ми останува ништо да кажам после дискусијата и после заклучоците на Маријан. И башка нема да ви одземам многу време, бидејќи јас сум единствениот сега помеѓу коктелот и вас, и тоа може да биде опасна позиција. Многу кратко, само од гледна точка на невладените организации, јас се согласувам и со заклучоците на Маријан и предходно тоа што беше кажано со одредени разлики, меѓутоа најважно е да се каже дека тоа е борбата против дезинформациите е комплексен проблем и не постои сеопфатно решение. И токму затоа е многу важно, и како што и во самиот наслов на овој денешен настан, комбиниран пристап во неговото решавање. И во комбиниран пристап не подразбирам само соработката помеѓу владините, државните институции, невладините организации, медиумите и други важни чинители, меѓутоа и наоѓање начини како импликациите од дезинформациите да се намалат, бидејќи на крајот на краиштата на тоа се сведува, мислам. Најважни се импликациите од дезинформациите, а знаеме, имаме примери и во Македонија и во светот, каде што последиците од дезинформациите можат да бидат ептен сериозни. Во однос на тоа што треба владата да го прави и соработката со невладините организации, тоа што го кажа Маријан, отворена влада е многу важно, бидејќи со тоа, ако државните институции се проактивни и отворени кон граѓаните, информациите ги прават достапни за сите заинтересирани, ќе се намали можноста и за дезинформации, спекулации и манипулации со информациите, не само на интернет, туку и од страна на медиумите. Исто така е многу важно, и тоа невладините организации го очекуваат од владините институции, е доследно и енергично спроведување на постоечките закони. Беше кажано и од предходните говорници дека во Македонија имаме добри закони, не е дека ни фалат закони, туку спроведувањето е проблематично, и тоа мислам дека ќе придонесе многу и во намалување на штетите од дезинформациите, бидејќи ако се спроведува доследно законот за клевета и навреда, ако се спроведува доследно законот за авторски права и други закони, исто така ќе се намали бројот на дезинформации кои се шират на интернет и бројот на медиуми кои што ќе се осмелат тоа да го направат. Во однос на тоа што невладините организации можат исто да го прават и го прават, се разбира, беше неколку пати спомната медиумската писменост, тоа е многу важно. И меѓутоа,
тоа е еден дел од проблемот кој се согласува многу важен, меѓутоа исто така та сензибилизација на граѓаните за последиците од дезинформациите исто така многу важно. И со медиумската писменост само ќе придонесеме граѓаните да препознаваат пропаганда, кредибилен извор од некредибилен извор, меѓутоа нема да ги правиме активни. А ако сакаме да ги направиме активни граѓаните и со тоа они директно да придонесат во нивниот квалитет на живењето со тоа што ќе учествуваат во денесувањето на политиките, а ние сме сведоци не само во Македонија дека граѓаните се апатични и не сакаат да учествуваат и немаат многу доверба во институциите, немаат доверба ни во медиумите, а од друга страна се многу заинтересирани за политиката. За мене тоа лично покажува дека таа заинтересираност за политиката е да се збори на Фейсбук и по дома и за политиката, а не учество на многу важни обштествени политички процеси е дека тоа што се нуди од страна на политичарите преку медиумите не е тоа што го барат граѓаните. Во моментот кога тоа што ќе се нуди од институциите и на локалната самоуправа, посебно бидејќи се најблиски до граѓаните, и кога граѓаните ќе сватат дека тоа што се случува во Советот на Општина Велес или во владата на Република Македонија или во Собранието на Република Македонија има директни импликации врз квалитетот на нивното живење, они ќе бидат заинтересирани да учествуваат, но ќе учествуваат целисходно само ако ги добиваат точните информации. И тука е таа поврзаност, значи институциите треба да бидат отворени, треба да нудат механизми за учество на граѓаните и да се занимават со прашања и проблеми кои се од приоритетна важност за граѓаните во оваа земја. Од трета страна остануваат медиумите. Медиумите, според мене, најмалку што можат да го направат е тоа да се водат според кодексот за новинари на Република Македонија. Таму сите овие работи за кои што збориме, сите овие деформитети и девијации во медиумскиот дискурс, се многу добро опишани. Ако се држат до кодексот на новинари, тоа драстично ќе влие да нема дезинформации и да нема штетни последици од такви дезинформации. Инако јас лично сметам дека не е доволно, како што кажам на почетокот, проверка на факти да се направи, меѓутоа се покажа во минатото дека проверката на факти е многу важна заради тоа што граѓаните имат еден ресурс каде што може да проверат дали тоа што е во медиумите е точно или не, но исто така е многу важно затоа што останува еден public record, еден белег за тоа што се случило и да се научи од тие грешки за да не се повтори. И е многу важно, бидејќи во координација, во соработка со други проекти, како, например, Вистиномер, може да се придонесе политичарите да бидат многу поотчетни, а со тоа и позицијата на граѓаните да се зајакне, а всушност целта на сите овие дискусии, целта на борбата против дезинформациите и сите други овие иницијативи е всушност да се придонесе во квалитетот на живење на граѓаните, за да они бидат активни учесници во тоа што се случува во Македонија. Благодарам.